Значи, во секој случај, дека тој застој на предвремените парламентарни избори, предизвикани од наметната вештачка криза од една голема опозициона политичка партија, прави голема штета во земјата. И изминатиот период, но ќе се обиди тоа да се рефлектира на некој начин и следниот период. Бидејќи тие навистина немаат креативен начин како да се наметнат. Значи, немаат подобри проекти од нашите. Немаат подобри резултати од нашите. Немаат чесни, вистински способни луѓе што ќе ги водат работите и оттаму со спекулации сакат да не направат нас криминалци, дека сме корумпирани, монтираат телефонски разговори, пуштат кривични... Ние имаме аудиоснимки и кривични пријави. Па види ли Стево, јас исто можам да направам аудиоснимка за тебе, да те измонтирам и да ти кажам, Стево, јас имам аудиоснимка во која што ти кажуваш така и така. И да ти пуштам кривична пријава, дека ти таму и таму така си зборувал. Значи, нема врска работата, но ова што сега се предизвика со специјално јавно обвинителство и така натаму. Значи, неколку пати сум кажал, ќе го повторам, нашата работа е чиста. Сите обиди да не прават нас криминалци и не знам корумпирани, на крајот ќе се расчисти, ќе се види дека тоа не е точно. Но после пак има нов ден. Овие луѓе кои што се одлучија на ваков деструктивен, безобразен, шпекулански, фалсификаторски начин да наметнуваат вистина, мислам дека ќе платат голема цена на следните и на сите следни избори кои што ќе следуваат. Убеден сум дека вистинските резултати што ги покажавме и во општината прават голема иритација кај нив. Тоа ги иритира, немајќи начин како да се справат со тоа, одат со шпекулации и се обидуваат да ги деградираат личностите, не знам како што е градоначалникот на пример, како што е, не знам, премиерот, министрите и така натаму. Се разбира дека има институции кои што тоа ќе си го решават, но јас знам што сме правеле. Уште 100 јавни обвинителства да смислат и уште 3000 кривични пријави да пуштат, нашата работа е чиста и тоа ќе се види. Тоа ќе го видат граѓаните. И јас ви тврдам дека е така.